Почитувани гледачи на телевизија Кочани, добар ден, спортски поздрав од градскиот стадион Никола Мантов во Кочани, натпревар од 20-тото коло на Втората македонска фудбалска лига. На 6 јануари на своето работно место ненадејно почина коментаторската атракција на Грдовци и на Кочани, 57-годишниот Венцислав Симеонов Брацо. Човекот со големо срце и неизмерна позитивна енергија, долги години остваруваше повремена соработка со телевизија Кочани, коментирајќи машки и женски фудбал, футсал и кошарка. Особено беше познат по атмосферата што ја создаваше за време на коментирањето со неговата динамика и емоции. Највозбудливо ги коментираше натпреварите на Осогово, како на свој, така и на гостински терен. Брацо целиот свој живот и го посвети на келнерската професија, работејќи во голем број угостителски објекти во Грдовци, Кочани, Пониква, па се до охридските хотели и ресторани. Беше омилен од младите до највозрасните, бидејќи не престануваше да се смее во секоја прилика. Неговите добронамерни шеги поминуваа кај секој, бидејќи ширеа само позитивна енергија. Телевизија Кочани му благодари за несебичната соработка и за сето тоа што го направи за нашите гледачи, особено љубителите на фудбалот и спортот воопшто. И воедно, јавно го предлага за постхумно признание спортски работник коментатор при претстојниот избор на најдоброто во спортот во општина Кочани за 2018 година.